Градоначалничката на Битола и председателот на Сдруженијето на пензионери денес подпишаа меморандум за соработка. Меморандумот беше подпишан со цел напредување на правата на пензионерите и подобрување на состојбата во сите сфери од обштественото живење од една страна и надлежностите и можностите на локалната самоуправа согласно Законот за локална самоуправа и статутот на Општина Битола од друга страна. Како рекле, онаму каде што е искуството, таму е и мудроста. Дефинитивно во ова здружение гледаме голем потенцијал во делот на идната соработка, токму подпирајќи се на нивното искуство. Затоа овој меморандум, меѓу другото, опфаќа и вклучување на пензионерите во низа активности на општината, вклучување во активностите на Советот, во програмите кои што ги изготвува Општина Битола. Меѓутоа, не само тоа, туку и овозможување на олеснителни околности за нивните активности, кој што е поврзано пак со местните заедници кои што ги има како објекти Општина Битола. Исто така, бидејќи Општината е збратимена со многу градови широм светот, ова отвара можности да онаму каде што имаме збратимување со градовите, воедно ја прошириме соработката и на ниво на пензионерски здруженија. Ова е прв пат Општина Битола и Сдруженијето на пензионери да подпишат ваков меморандум. Подписниците на меморандумот ќе се залагаат и за понатамошен развој на условите за живот на пензионерите преку превземање на активност за регистрирање на старите изнемоштени лица со можност за нивно сместување во старските домови. Подписниците се обврзаа за преземање на активности за решавање на статусот на пензионерскиот дом хотел Битола и давање на намена за сместување на пензионери. Потоа старите изнемоштени лица преку волонтери од Црвениот крст да се снабдуваат со прехранбени производи, лекарски прегледи и лекови. Меморандумот предвидува и вклучување на пензионерите во планирање на локалните политики, користејќи го нивното долгогодишно работно искуство, како и взаемно информирање и комуницирање за активностите на Општина Битола и Сдруженијето на пензионери и одржување на заеднички средби за разгледување на прашања од взаемен интерес. Па ова за Сдруженијето на пензионери Битола е голем ден. Прв пат Сдруженијето на пензионери исклучува ваков меморандум со локалната самоуправа, со градоначалничката на Општина Битола, господја Наташа Петровска. Ние за таа работа длабоко се заблагодаруваме. Сметаме дека соработката ќе продолжи уште во посилен ек, да кажам, и се она што е предвидено со меморандумот и да го исполниме. Ние сме ново раководство на Сдруженијето на пензионери Битола, и сметаме дека ќе имаме и понатаму одлична соработка со локалната самоуправа, ќе учествуваме се разбира секаде таму каде што се од интерес работите за пензионерите и сметаме дека Општината Битола тој ќе го направи во заедничка соработка со нас. Содржината на овој меморандум за соработка може да се менува и дополнува со писмена согласност на двете страни.